Бате, значи овој пут нема попуштање. Нема попуштање, али слушајме се, ќе направиме стратегија. Како? Прво ти ќе збориш. И после тоа јас ќе те надополнам. Слушај, ама он има инат како магар. А, ти не знаеш каков е. Yes. Катастрофа е. Не се секирај и без нервоза. Полека сте ложен. Okay? Значи нема буш. Види кој ми дошол, кај си на шураме. Перо, перо, лепото стара. Шо преживаме се? Се не ме видат добар, бе. Слушај, да буфнеме по едно ракинче. Може. Жено, оди и сецка една шопска, ајде. Ке направам се, само прво треба еден муебе да направиме со тебе. Шо е работата со... Мама, не... Мама нешо не е добра? Добре, бе, мајка ти, не се секирај, бре, аман, бре, ле. Абе, не се, оке, све. Абе, ми ги пресековте нозете, кажувајте. Задно е му, абе, тоа. Шо е задно, кажувајте, ајде, ајде. Перо, а? Пред некоје време, ја на брат ми му кажав да ти најде некоја пристојна работа. Човекот се ангажирал и нашол работа у маркет. Замисли, почетна плата 35.000, бонуси, моноси 45, стигаш до крај на месец. Но тоа не е се. Пази, имаш колективно осигурување. К15, 700 евра. За роден ден, слободен ден, и пред Божик, и пред Великден, пакет производи од маркетот, што можеш да си ги носиш дома. Бе, вие не сте нормални двајцата, бе. Ало, јас сум новинариште, бе. Пишем текстови, коментари, известувам од собрание, а вие на овие години сакате од мене да направите продавач. Ние на овие години од тебе сакаме да направиме човек. Е, тоа сакаме. Сега ти кај шо работиш таму, имаш 25.000, така? Пара ли? Имаш К15, 200 евра, ако ти го дадат. Пара ли? А плюс таму кој ќе се вработиш за доручек, саламче, сиренце, ова, кашка, ова, ова. Павлаче, све имаш. И пази, не е тешка работа, бе? Неколку пакети ќе ги пребациш од таму, таму, па ќе идеш кашкавалче ставиш ваму, ставиш оваму сиренца, а колешки, абе шо ти кажувам, бисерчиња. Абе, се, да си знае се, која од која помлада и пубава. Шура, ти не си нормален, јас сум интелектуалец, бе, Шура. Буиче. О, шо преш, аре си, браво. Мамо, тато. Извинете, брзам, ме чекаат другари доле дали имате 1000 денари да ми дадете, некоја журка ќе правиме. Интелектуалецот некаде да. Моите пари отидоа на сметки на кредит. Сине, ја жими себе ти дал, ама еве. Само картицата, а неам ништо извадено од картица. Леле, ти ќе му дадеш цракавицо. Добро, добро. Он ќе му дал. Чека сега, ајде. Значи, ама ве молам без нервоза. Еве ти внуче. Жими си. Убаво си поменеш. Не треба ми ги враќаш пари. Вуче, ти си цар, стварно, фала ти многу. Ова нема да ти го заборам. Фала многу. Уживи. Перо, ова е маш, а не ти. Значи, тоа ти е која работиш у маркет, стално имаш паричка. Шо имав, кажав, си стрчао. Чао, се гледам. Поздрав. Перо, ајде, се најубаво. Се најубаво. Шура, па, чао, намини, па, еј. Ке се видим. Ајде. И ја отидов успава да си легнам, немаш. Па, да дојдам да се погушкаме на сацка. Ако ја прифатиш работата у маркет, добра, ако не, никакво гушкане. Слушай, седи да ти кажам нешто. Ко прво, ние новинарите сме седма сила, бе. Ко второ, јас сум прво перо во македонското новинарство и нема лабаво со мене, тоа да го запамтиш. Он бил перо. Перо, ти си една обична тутурутка, бе. Мивко една, бе. Бе, новинариште сум ја, бе, продавач ќе правите од мене, бе. Седма сила, бе, ало, еј!